Ви благодарам. Се пријавив да зборувам за овој амандман, затоа што прилика за законот да зборуваме општо немавме, бидејќи целата процедура беше скратена поради злоупотребата на европското знаменце. И со самото тоа ќе се обидам да дадам едно мое пошироко видување, иако сум правник, не сум економист и генерално ја гледам правната логика во законите и сакам да го гледам секој закон низ таа призма. Она кој што би сакала да го потенцирам е дека владењето на правото е всушност еден од столбовите дури на пазарната економија, а она кој што се случува со овој закон, за жал, сметам дека е катастрофа, практично преку мотивирање или поттикнување на сивата економија. Зошто ја зборувам оваа моја логика, ќе објаснам. Бидејќи со еден ваков закон, вие мотивирате фирмите да не прикажуваат поголеми приходи, да не прикажуваат поголеми добивки, поради опасност дека во идно време, наместо во бела книга, да бидат ставени повторно во книгата на зголемени даноци. Ако тоа им се случува во моментот на најголемите фирми во Македонија, кај помалите, дури и кај мало собствениците и на собствениците на помалите фирми, се јавува несигурност дека во иднина она што се случи со овие фирми ќе се случи и со помалите фирми. Практично, државата секогаш кога ќе падне во економска дупка, а ние знаеме зошто е таа економска дупка, секогаш ќе посегне преку да ги пополни истата преку собирање на поголеми даноци. Ова не смее да се дозволи и таа е мојата логика зошто сум јас против овој закон. Ако некој свесно се определил да не ја извршува својата граѓанска и законска должност, финансиски да придонесува во општеството, наместо да биде казнет, сега едноставно нема да плати поголем данок. Практично оние кои што имаат фирми, а кои што практично прикриваат давачки даноци, сега нема да платат данок, а од другата страна, оние кои што досега плаќале, ќе платат поголем данок. Заради јавноста, меѓутоа и заради вас, колеги, мислам дека треба да размислите сите, дека со воведување на вакви нови даноци, практично ние ќе имаме финансиска непредвидливост на фирмите, односно фирмите со тоа што ќе бидат задолжени да плаќаат ретроактивно, односно за изминат период, практично едноставно не може да имаат никаква предвидливост и да не се чудиме ако во иднина и големи стопанственици и фирми и онака граѓани кои што работат таму, а кои што се на високи позиции ќе напуштаат државата, е токму поради вакви причини. И не може да се објасни дека овој данок се воведува во случај на криза, кога вие самите објаснувате дека еве вие одлично сте се справиле со кризата, сте ги менаџирале кризите, но заборавате дека пред еден извесен период потпишавте еден многу лош договор кој што никој од нас не го виде, за кој што веќе до ден денес има исплатено околу 150 милиони евра, тоа е договорот за Бехтел и Енка, и кој што створи огромна дупка во буџетот за пенали или лоши договори кои што беа потпишани токму од оваа влада, и сега јас мислам дека овие пари кои што сакате да ги соберете од стопанствениците ќе бидат за пополнување на таа дупка. Ајде да дефинираме што е тоа сива економија и што е тоа, односно
неформална и формална економија. Формалната економија, односно формално регистрираниот бизнис, се води во согласност со законските и подзаконските прописи што го уредуваат општествено-економскиот систем. Тоа е економија која вработува, пријавува работници, им исплатува плати за извршена работа, врши финансиски трансакции преку платежни сметки на финансиски институции, плаќа даноци по различни предвидени основи за исплатениот доход, за остварената добивка на извршениот промет, на имотот што го поседува и така натаму. Плаќа социјални придонесени исплатени плати и плаќа други јавни давачки пропишани со државни и локални авторитети. Официјалниот или белиот дел од економијата се однесува општествено одговорно кон граѓаните и системот, внимавајќи на последиците од користењето на сите видови ресурси. Формалната економија е доминантен извор на буџетски приходи на централната државна власт, вонбуџетските фондови и локалната самоуправа. А од друга страна, неформалната, односно сивата економија, е појава кај која определена економска активност не е регистрирана од страна на соодветниот систем на државата. Обично се посочуваат два примери на ваква ситуација. Едниот е кога некој економски субјект ја прикрива делумно или целосно својата економска активност, не дава фискални сметки, ги прикрива своите приходи и избегнува да го плати делумно или целосно соодветниот данок, а вториот пример е кога работодавачот вработил некого, но не го пријавил вработениот до надлежните државни институции, на вработениот му дава плата или дел од плата во кеш или на рака и за вработениот не плаќа персонален данок и не плаќа социјални придонеси. Извор на финансирање на непријавеното вработување и исплата на плата во готово без плаќање на данок и социјалните придонеси е готовината примена без издавање финансиски сметки и без нејзино евидентирање како остварен приход, односно вршење на нерегистрирана дејност. И сега кажете ми вие кој е мотивот за оние кои што плаќаат. Нема мотив, има казна. Казната е поголем данок. А оние кои што не плаќаа, едноставно или прикривале досега, затоа што еве според официјални и неофицијални податоци кои што се различни, зависно од тоа која институција ги дава податоците, нашата сива економија во Република Македонија е 33,4%, односно тоа е според World Economics. Значи 33,4% од економијата во држава, односно постои сива економија. Ние наместо да направиме напори во државата и да донесеме закони со кои што ќе ограничиме и ќе намалиме сивата економија, со тоа што ќе ги мотивираме фирмите уште повеќе да работат и да прават поголеми приходи, ние го правиме токму спротивното со еден ваков закон. Ние им кажуваме немојте да плаќате даноци, немојте да ги пријавите сите вработени, немојте да плаќате социјално за сите вработени, немојте да ги плаќате, да ги зголемувате платите и да ги плаќате буквално сите јавни давачки на државата, заради тоа што на тој начин вие ќе растете како фирма од една страна, ќе покажувате огромни приходи и со тоа ќе бидете оданочени дополнително со солидарен данок. А да не зборуваме што би значило тоа, што значи за вас солидарниот данок и каде ќе го употребите тој солидарен данок и дали воопшто ќе биде солидарен данок или ќе се пополнуваат дупки во буџетот. Наместо да имаме добра идеја за еден ваков закон, односно наместо да имаме закони со кои што ќе се мотивираат фирмите да работат уште појако, ние го имаме спротивното. Ние им правиме финансиска нестабилност во иднина, односно имаме несигурност на фирмите и имаме едноставно непредвидливост во даноците, непредвидливост на целиот систем. Правната држава не постои, правниот систем не постои, сега сакате и финансискиот систем веќе воспоставен со години наназад повторно да го нарушите со еден ваков данок. И зад скрива, позади европско знаменце, примена на регулатива која што не мораме да ја примениме, примена на регулатива која што има рок на траење и сосема регулатива која што не применлива со овој закон. Односно, согласно регулативата која што е донесена и објавена
на 6 октомври 2022 година, членките на Европската Унија ја применуваат ова регулатива со цел вонредна интервенција врз високите цени на енергенсите. А ние сега применуваме сосема неприменлива регулатива која што има истечен рок на траење во закон кој што е сосема поразличен од првичната идеја на регулативата на Европската комисија. Сметам дека повторно ја подкопувате правната држава, го подкопувате правниот систем, меѓутоа и со тоа и самата економска логика на буквално сите фирми кои Македонија и малите фирми ќе станат несигурни за финансиските давачки кои што одново и одново ќе ги воведува оваа власт и затоа сметам дека овој данок, односно овој закон не треба да биде поддржан од сите оние кои што барем малце им значи Република Македонија и она кои што со години сакаат да го направат фирмите и стопанствениците во Република.